Роман на годината или приказни за секојдневието. Денот на црвот како сомнеж за неговите вредности. Ликот на црвот, кој што има човечки карактеристики, симболизира страв, непознатост, нешто што ни е далечно, во исто време ни е блиско. Што ни се случува? Сказни за економските кризи или алиби за зависност и симбиозата на бизнисот со власта? 111 милијарди е вкупниот GDP на шесте земји на Западен Балкан, со 18,5 милиони жители. А Чешка со 10,7 прави 225 милијарди GDP. Заробеници на екоцидите. И ги разбирам потполно луѓето кои излегуваат на протестите. Моџо во потрага по паниката и паничарите. За богатите, евтини пансиони во кујните на владата и собранието. Бифтек 180 денари, сланина 90. Као антикризна мерка би можеле да го отворат овој ресторан за граѓаните, па не знам, да правиме мекици, можда и нас ќе ни тргни нешто во животот. И гостите и темите, фотоалбум на една седмица. Гледајте Трилинг, петок, 20 часот и 45 минути.